За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите турски ѓувеч. Бабурата ја сечкаме на коцки. Главицата кромит ситна ја сечкаме. Зелената пиперка ја сечкаме на коцки. И модриот патлиџан го сечкаме на коцки. Доматите ги сечкаме на кришки. Копаните ги делиме од надкопаните. Парчињата пилешко ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Потоа ги промешуваме за да ги впијат зачините. Колбасите ги сечкаме на тенки кругови. Ги ставаме да се пржат на загреано масло во тенџере на оган. Откако ќе се запржат во тенџерето, ги додаваме парчињата пилешко. Откако и пилешкото ќе се запржи од двете страни, со лажица решетка месото и колбасите ги ставаме во керамичко грне. Го покриваме со капак. На преостанатата мрснотија го ставаме и сечканиот кромит да се пржи. Во друго тенџере со завриена вода на оган ја ставаме коцката да се вари супа. Откако кромидот ќе омекне во тенџерето, ги додаваме парчињата бабура. Потоа ја додаваме и сечканата пиперка. И сечканиот модар патлиџан го додаваме во тенџерето. Чешнето лук го гнечиме со алатка, го додаваме во тенџерето. Го додаваме оризот. Откако ќе се запржи, го додаваме ајварот. Ја налеваме супата од коцка. Промешуваме. Содржината од тенџерето ја додаваме во грнето. Ги додаваме и кришките домати. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Грнето го затвораме со капак. Го ставаме во ревна. Печеме 60 минути на температура од 220 степени. Од турскиот ѓувеч ставаме на чинија за сервирање. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 90 минути. Добар апетит!